Стотици граѓани од сите возрасти и националности се собра пред собранието откако повторно беа спречени да протестираат пред владата. Тие мирно маршираат до собранието каде извикуваа оставка, нема правда, нема мир, долу диктатура. Незадоволните граѓани побара оставка од владата, но итно ослободување на активистите кои беа притворени при овие протести. Ги поддржувам младите. Добро. Што очекувате после овие протести? Да падне владата. Слобода, ништо повеќе. Останувате до крај со протести? Останувам заради младите. Они се нашата иднина, они се се што очекуваме. Овака не може повеќе. Протестираме за правда, за подобри луѓе да се родат утре, за подобро утро. Од граѓанското движење протестирам вела дека продолжуваат со протестите, се дури оваа власт не си замине, додавајќи дека тие не се против полицајците. Од нашите барања се гледа дека не се насочени кон полицијските службеници, бидејќи ние за волја на мистина да се сочевме со полицијската бруталност на 5 мај, кога беше применета несразмерна сила врз протестантите. Незадоволните граѓани побараа формирање на влада која ќе ја врати демократијата во институциите. Протестите кои спонтано започнаа на 5 мај со организација преку социјалните мрежи беа во прекин поради настаните во Куманово каде загинаа 8 полицајци.